Во рамки на проектот Зајакнување на капацитетите за имплементација на Натура 2000, во Националниот парк Пелистер се одржа работилница со цел да се зајакнат административните капацитети. Македонија како земја која има аспирации за влез во Европската Унија, има обврска да го подобри законодавството од областа на заштита на природата, особено за заштита и зачувување на природните живеалишта и дивата флора и фауна. So, National Park Pelister is a very important nature protection. Националниот парк Пелистер е едно многу важно место од животната средина, кое што е заштитено во Република Македонија. Во овој проект и во првиве чекори правиме идентификација на седум потенцијални места кои што ќе бидат влезени во рамките од проектот Натура 2000 и големи се веројатностите дека Пелистер, поточно дел од Пелистер, ќе влезат како заштитено место во рамките на Натура 2000. Со проектот ќе се идентификуваат живеалишта и диви видови во согласност со Директивата на Европската Унија за птици и живеалишта, а ќе бидат подготвени измени и дополнувања на постојниот закон за заштита на природата. It means that some certain species Тоа значи дека сите оние видови, различни растителни и животински видови, како што се, на пример, мечката или рисот, кои што се важни во рамките на Европска Унија и заштитени видови во рамките на Европска Унија, ќе бидат исто така и тука заштитени. Националниот парк Пелистер располага со 32 вида на природни живеалишта, за кои се прават напори да се одржат во поволна состојба. Тоа значи следење, мониторинг и проширување на тие живеалишта. Најраспространети живеалишта се буковите и моликовите шуми, и има показатели дека од почеток, мислам, од прогласувањето на паркот до денес, дрвната маса на шумите е зголемена за 60%. Проектот започна да се имплементира во февруари годинава, а ќе трае 12 месеци. Истиот е во вредност од 1,2 милиони евра, а се однесува на целата територија на државата.